Денеска општина Кавадарци ќе му додели потврди за општо општествена работа на лица волонтери кои што беа заангажирани во периодот од 1 октомври до 31 март 2018 година. Тие лица беа заангажирани за помагање на изнемоштени лица и лица попречени во своето движење, слепи лица, со оштетен вид и лица за потреби од таков вид. Успешно ја спроведија целата волонтерска акција. Една благодарност до нив. Од лицата кои што им беше пружена можност, тоа се 48 лица од општина Кавадарци, кои што угледно и достоинствено се благодарни на делот на волонтирањето. Тука морам да спомнам дека ова е проект заедно со UNDP. UNDP беше во поддршката на делот на кофинансирање на волонтерството, а општина Кавадарци како искуствена општина во делот на волонтирањето и во делот на ангажманот на вакви лица, учествуваше и партиципираше со персоналниот данок во делот на исплатата на средствата. Така да, ова е една многу добра општествена акција за општествена одговорност на луѓе и вклучување во таа работа. Ние денеска на сите волонтери кои што учествуваа во тој проект ќе им доделиме по една потврда за учество во таа акција. Овој проект ќе продолжи во наредниот период, сега се прави програма и план, така да ќе има јавен конкурс за иста работа. Очекуваме да се јават поголем број на волонтери, затоа што се покажа како практична и добра работа во делот на општеството.